Новата влада реформите во правосудството ги почна со барањето јавниот обвинител Марко Зврлевски да си поднесе оставка, а потоа со иницирање на постапка за негово разрешување. Топ тема на ваша страна побара коментар од социјалните мрежи за смената на Зврлевски. Лина Лу на Твитер напиша: "Мора да биде разрешен и да се поведе постапка. Казнивост, особено на тие што не спроведуваат закони и правда, е темел за се понатаму. Одговорот на Бујар Исмани е дека Зврлевски, Аневски, Гешковска треба потитно во Идризово. Тие се криминалци. И според Бојан Петровски, Зврлевски мора да си оди. Тој смета дека со обвиненијата на 27 април и непостапувањето за ниту еден случај од бомбите се докажа колка сраме за правосудната фела." Петровски одговори на нашето второ прашање за тоа дали се можни ефикасни реформи во судството без кадровски смени на клучни позиции во правосудниот систем. Според него, такви смени се неопходни зашто се докажа моралниот кредибилитет на голем дел од досегашните судии. Ставот на Сашо Мержановски дека веројатно со смената на раководните позиции во јавното обвинителство, другите обвинители би се ослободиле од стегите кои досега ги чувствувале. Со поставувањето експерт на челната позиција ќе се зголеми професионалноста на јавното обвинителство, смета Мержановски. Кирил МКД на својот Твитер профил напиша дека нема теорија за ефикасни реформи без кадровски смени. Мора тешка метла од почеток до крај, плюс многу тешки реформи подоцна, смета Кирил. Сличен став има и твитерџијата Дамјанев, кој смета дека според денешното однесување на Зврлевски, коментарот на Аневски и тоа како се процесуираат случаите од 27 април, личи дека нема шанси. Ана Која пак на својот Твитер напиша дека е за смени. На оние кои изневеруваа не може да им се верува, па макар и да се обидат да изневеруваат за новата влада. Земти персона пак како што напиша, без метла на кадрите нема промени. Според него потребни се тешки реформи, нов јавен обвинител, инаку сеќе си остане по старо. Но освен одговори добивме и возвратно прашање. Вера на Твитер напиша: "Колку од моменталниот судски кадар ќе се сврти кон новиот ветер?" Заклучокот кој може да се извлече од одговорите кои ги добивме на социјалните мрежи е дека довербата во правосудството е ниска и оти без кадровски смени не е можна реформа во судството.